дека ти има некаква разврска на целата ситуација, премиерот Груевски најави уште на 23-тиот роден ден на Унијата на млади сили на ВМРО ДПМН, тога што и рече дека на опозицијата ќе понуди пакет мерки со кој ќе ја врати опозицијата, со кој треба да се врати опозицијата во собранието. Значи, неофицијално дел од медиумите објавија дека пакетот ги содржи неколку клучни мерки, меѓу кои до крај да се расчистат настаните од 24 декември и ефектуирање на препораките за превенирање на слични ситуации. Соодветна медиумска застапеност на опозицијата најавниот сервис на МРТВ, промена на деловникот со што опозицијата ќе може на собраниски седници да предлага повеќе точки, а не само една како што е сега, обезбедување консензус со опозицијата за евроинтегративните процеси, особено во однос на можниот компромис со името. Значи, во овој пакет мерки не спаѓаат предвремените парламентарни избори и техничка влада, наспроти барањата на СДСМ која бара да се одржи попис, прочистување на избирачкиот список и, како што веќе реков, техничка влада и избори. Предвремени гостин во овие вести на канал 5 е Ивица Боцевски. Добар ден за Боцевски. Добар ден. Еве, веќе слушнавме дека ти има средба Груевски заев. Значи ли тоа дека ти имаме враќање на опозицијата во собранието? Што се очекува? Каква разврска? Социјалдемократскиот сојуз, јас одамна зборував тоа, нема никаква друга алтернатива освен да се врати во собранието на Република Македонија. И да се разбереме. Гледам дека малку премногу се фокусираме на техниката, ајде малце се фокусираме на суштината. Зошто Социјалдемократскиот сојуз сега, токму сега се враќа во собранието? Па исто како што лани, односно во 2013-та година, Бранко Црвенковски се врати во собранието на Република Македонија, оној пат кога забележа дека му се распаѓа стратегијата на бойкот, му се распаѓа стратегијата на отпор и дека Социјалдемократскиот сојуз ќе излезе на избори, но без него. Така и сега Зоран Заев забележува дека се распаѓа и неговата стратегија на бойкот и дека Социјалдемократскиот сојуз ќе влезе во собранието, но без него. Тој кога виде дека стихино ќе се пополни партнеричката група на Социјалдемократскиот сојуз, виде не виде друга работа, туку сега смислува начин како да се врати во собранието. Тие самите се веда во еден чорсогак, тие самите се веда во безизлез и ова нема ни пакет, нема ни преговори, нема ни ништо. Туку само има еден обид да се најде еден смоквид лист за да се покрие бедотијата на Социјалдемократскиот сојуз, бедотијата на целокупното отсутство на стратегија на Зоран Заев. Аха, добро, во целата оваа ситуација еве и Европската унија праќа свој олеснувач. Има ли потреба? Апсолутно нема никаква потреба за било какви европски олеснувачи. Јас сум убеден дека овој човек кој што доаѓа во Република Македонија не го познава ни македонското право, ни македонската политика, не ни зборува македонски јазик. Како што реков, тој исто така е само еден обид на опозицијата да се оправда пред своите бирачи, да се оправда пред своето гласачко тело, зошто се враќа во собранието и покрај тоа што најавуваа паралелни парламенти, парламентни институции, што не најавува, еве ги, на крајот видоа не видоа се враќаат во собранието. Буцерски не фати силен дошт, тука е при крај некаде и нашиот разговор. Значи, за сега толку студио овде на вистина врне во центарот на градот. Дали имаме прашања? Весна, ми времето не спричува. Одиме понатаму, Ивица Буцерски гостин во вестите.